Ајде. Значи, не се чуди одма, мора да ја ставам маска, затоа што не треба да ме видите сега на почеток на видеото без маска, туку треба на крај да ме видите каков сум. И аудиото не ми се снимало на видеото, така што ако ви ја пуштам најавата нема ништо да слушнете. Морам сега јас да ви објаснам што правевме во видеото. Значи, јас и Максим ги тестиравме нашите најблиски пријатели, дали би ни излегле во пресрет да ни позаемат пари во последен момент. Целта беше кој ќе собере повеќе пари, на другиот да му даде предизвик и овој не смее да го одбие предизвикот. Така да ја бев тој, мислам, ај гледајте, ај. Дали може да започнеме, кажи? Може. Што предизвик ми даеш на крај да знам? Ќе дознаете во остатокот од видеото. Ја не знам што да му давам. Дека ако кажам сега, нема да го гледа до крај. Ама сигурно ќе бидат по тамнејлот што е предизвикот. Ај, нема врска. Кој прв сега? Ај, лист, камен, ножички, кој прв? Ај. Кој победи прв? Ај, до еден. До еден. Лист, камен, ножички. Ај да видиме. Спремам јас мобилниот уред. Јас прво ќе го барам мојот ортак Ангеле, да видиме дали би ми искочил во пресрет и дали ќе ми даде по колку да барам, не знам. Не знам, јас ќе барам, ќе направам една манипулаторска фора, кај што прво барам 500 и доколку нема да ми даде 500, ќе намалам за да биде поуверливо да ми даде пари. Ќути само, ќути. Ево, Ангеле. Овој спие, брат. Ангеле не се јавува, спие се уште, а веќе е 3:30. Ај, чекај, ќе го барам мојот другар Леополд. Ако не спие и тој, се со спанковци се дружам. Овој мене ми е другарот кога сум роден, значи овој ми е на day one. Ако се јави. И, брат. Шо прееш? Ништо. По дома си? Да. Абе, како се вика, брат, нешто мораш да ми искочиш у пресрет. Шо ти треба? Брат, ми Само сега нешто да правам, нема шанси, имам утре колоквиум, брат. Не бе, не, не за тоа, брат. Ми требаат нешто пари да ти ги вратам до утре, брат. Денес ми требаат, ми искочи ептенитно. Колку? Па околу 100 евра, така нешто. Ако можеш, утре, задутре максимум ти ги враќам, брат. Добро, брат. Може? Да. Кога вечер? Може вечер негде кај 7? Вечер кај 7? Да. Ја ќе сум на факултет тогаш, брат, помини кога сакаш. Е, па ќе поминам, земи ги со тебе, ај жити се, фала ти многу. Ај се слушаме, ајде, чао. Ете бе, кој ми е day one, бе, дали гледате кој ми е day one? И пишувате доле во коментар, пишувате сите Леополд, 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 да го натерам и он да снима и вие да го видите во моите видеа. Значи јас имам 100 евра, така? Леле! Иначе, после тоа ќе им кажеме, нели, дека е пренк. Ај сега ти на кој звониш? Еве, јас сега му звонам на Биба, директ од Белград. Ало? Ало. Шо правиш? Повели. Еве работа. Кажи ми да ми искочиш у пресрет. Ајде, што треба? Имам проблем, ми требаат 500 евра до вечер. Ќе можеш да ми ги дадеш? 500 евра до вечер? Ако не 500, барем 200 да ми влезеш, те молам. 150 имам, немам 200. Добро, но после ќе те барам на кај 6. До кога? На кај 6 ќе те барам, пошто ми треба итно. Ајде. Ај, фала ти. Ајде. За колку имаш? Водам 150 евра, ти со 500. Чекај, еве го ортакот мој ми звони. Дај. Ало. Ај. Кај си бе, спиеш да ти имам? Не бе, зборев на втора. Еј, на втора, тие фори на мене не. Што ќе ти правам фори, зборев на втора. Те гледам ја по гласот. Абе, сега ќе ти се правдам тебе. Добро, нема врска, те барав нешто, брат. Имаш ли бе на лер нешто да ми даеш, да ми пуштиш? Итни ми се, да задутре ти ги враќам. Имам, бе. Колку може да ми даеш? 100, 150 може да ми даеш, ако имаш? 150 евра? Да. Па... Ај, жити се, брат, за два дена ти ги враќам. 100 евра ќе те појачам, повише од тоа не можам, пошто јас сум расфрлен на сите страни. Добро, ајде, 100 па ќе најдам 50 од друг. 100 може? Ај, па ајде, тогаш вечер ќе се најдеме, ќе ти звонам. Ајде. Ајде. Абе, гледате ли јас со какви луѓе сум опкружен, брат, абе, сите одма у пресрет ми излагаат, нема 500, 200. Колку кажам, толку. Значи, еве, до сега ги тестиравме мојот најдобар другар Day One и мојот ортак Ангеле, и он 200 евра, сега 150 имаш ти, идемо даље. Нема ти се јави, прош. Звониме на... Ало. Шо бре, срце? Ај да те замолам нешто. Да ми даеш 100 евра, утре ти ги враќам фиксно, жив ми Господ. А немам. Многу ми се итни, премногу. Ма знаеш дека имам 30 денари само, бре. Па нели вчера зема плата, бе? Па знам, ама визоре, што ти пари. Добро, ајде, фала ти. И Тоше ти бил тебе другаре, и секој ден си скачаа заедно, се дружат. Тоше ти бил другар. Тука гледаме кои ни се вистинските пријатели. Водам колку? 200? Со 150. Со 150. Ајде да идам ја дале да видам. И на Марио Арангеловски, чекај. Сите го знаете. Естраден лексикон подкаст, колку чини твојот аутфит? Ала. Шо преиш? Јадам. Еј, јадеш, на здравје нека ти е. Значи, убаво ти мислам. Да, бе. А, шо преиш ти, кај си, по дома? Дома. Абе, кажи ми, до вечер да не ти се наоѓаат 100 евра? Што да ми се наоѓа? 100 евра да не ти се. Вечер итни ми се, задутре ги имаш. Како Боки и Ритко да траат муабет. Кој Боки и Ритко, ти кажувам, брат, ми стигна некоја казна. Каква казна, бе? Ти ми снимаш ли видео? Не бе, кој видео? Будала си. А, бе, што? Не ви се знање. Брат, сериозно ти кажувам. Абе, ајде бегај да ти имам јутубер, знае дека снимам, бе, ќе се убијам, брат. Од кај знаеш дека снимам, бе, брат? Па те осеќам. Како ме осеќаш, бе, другари, бе, мои други не ме осетија. Сите ми дадоа пари. Па ќе ти дадам и ја ако ти е за пари, него знам дека снимаш. Ле, ли само да го рачунам или не? Ле, ле, овој Марио, брат. Ајде, ти си наред. 200 и 150 сме. Уште колку, уште по еден бараме и доста. Ѕвони ме јас сега на мојот ортак. Ај, на неговиот ортак ѕвони. Или да тоа ми? 100%. Ала. Ала. Еј. Шо преш, ортак? Ништо, на работа. Кажи ми да те замолам нешто да ми улеташ? Што? Да те замолам нешто да ми улеташ до после. Што да ти улетам? Па, ако имаш, брат, 500 евра на заем, ако немаш 300, те молам. Итни ми се многу. Да. Ќе ти раскажувам, брат, ми требаат утре, најкасно ти ги враќам задутре. Кажи ми за што бе, брат? Па не можам, после ќе ти раскажам. Кажи, можеш да ми влезеш или не можеш 300 евра? Ќе ти давам, ама дојди до овај, зашто не можам да испечам. Ја момент. Ајде, фала ти. Ајде. Што збориш, бе? 300 евра. Јас сум на 450. Па јави му се, па прашај го дали има у него 300 евра шанса. Што да му кажам? Кажи му дали стварно има, брат, ако стварно има, бе, стварно прифаќам пораз. Нема. Кажи му за пола сат сум таму. Ајде. Е? Ало, кажи ми, за пола сат сум таму, ќе имаш да ми ги даеш за пола сат? Да, бе, брат, ама имам 100 у мене, ќе ти дам картичка, да идеш да извадиш колку ти треба. Важи, брат, фала ти многу. Ајде. Ајде. Ај камерманот ќе го барам, Нелоски. Ало? О, брат. Шо преиш? Ништо, едитирам. Работиш, тоа ми се свиѓа. Како да не ти се свиѓа? Абе, ама видеото гази ова за giveaway-от. Да, бе, само оваквото саундот да го поправам. Да. И тоа е тоа. Абе, кажи ми само нешто, сакам да те прашам, брат. Ајде. Нели, последно време многу работа имаш. Итни ми се за вечер 100 евра, ти ги враќам задутре. Дали имаш? Немам, брат. Немаш? На картичка, ако чекај да видам. Ако ми Ма не можеш денеска да ми префрлиш, тоа е проблемот, пошто е недела. На која банка си? На комерцијална не можеш. Јас сум на комерцијална. Да? Можам плати на пријател, само чекај да видам дали имам. Ајде. Немам ништо, брат, извини. Готово, брат, не се замари. Живај, кога ќе биде готово видеото, прати ми го. Важи, важи. Ајде, чао. Ајде, чао. Абе, камерманот мој, бе, само сака да зима пари, а неќе да ми даде, бе. Што ти вика? Па, бе, пари јас што му ги дам, нека ми ги врати само. Значи, ја останав на 200, така. Добро, дечка, еве си го прифаќам поразот. Максим може да ми даде предизвик слободно, се, ајде. Само сега дали ќе го прифатам или не, тоа е друга работа. Мислам да одлучи твојата публика дали да го прифатиш ти мојот. Што е предизвикот? Да се избричиш. Што? Да се избричам? Нема како, бе, бегај или тепај се. Јас мислам да ставиш Не, Инстаграм пул. Друг предизвик да е, брат, немам, значи. Не, не, тоа е изгуби. Абе, кое бричање од Јулија пуштам? Нема шанси, брат. Мора, мора да го направиш тоа. Кажи друг предизвик. Не, тоа е предизвикот. Не, брат, нема како. Не се бричам. Почекајте, маце, другари. Абе, не, валјда дека си земал машинка, еј. Јас те го Ти спремен беше дома? Да. Абе, ти си удрен во главата, брат. Не, ја не се бричам, нема шанси. Јас мислам Доколку ти не сакаш да се избричиш, да ставиш еден пол на Инстаграм. Што, на сторија ставам дали се бричам? Ај вака, ставам vote, како се вика таа, не бе vote, да, да вотнете. Пол ставам на Инстаграм, ако изгласаа да се бричам, се бричам, ако не, друг предизвик. И сторито има 20 минути да одбере. Да, значи за 20 минути сега се јавувам и ви покажам. Ми дава предизвик да се избричам брадата, што јас неќам, ама одлучивме, ако вие изгласате да се избричам брадата, дека ќе ја избричам, така да еве го, сторито е ставено од сега, така да гледаме за 20 минути дали ќе изгласате јас да се избричам, ве молам, немојте! 20 minutes later. Дечки, ве утепав, еј, сите гласови се да. Ќе мора да ја бричам брадата, дечки. Ако за ова не ставите лајк и сабскрајб, прекинувам да снимам. Ајде. Поповиќ седна на столчето за Ве утепав, еј, зошто ми правите вакви работи? Значи, ајде. Денеска помлад 10 години ќе станам. Че, друже. Ајде. Ле, ле, ќе се убијаме. Полека. Добар сум. Вака со бркови. Не, не, чекај малку, чекај, чекај. А, дечки, сакате ли ваков да ме гледате? Ако ова видео собере 200 лајкови, не бе 200, 250 лајкови ако собере, ќе си го пуштам само бркот, без брада. Ќе леле, видиме колку сум помлад, брат. Ајде да се средам. Ајде, најдовме и пења за бричење. Ле, од кога се немам бричано вака, брат. Пишете коментар како сум ви поубав, може така? Е, па дечки, тоа е финално како изгледам јас без брадата. Утре идам на бербер да се шишам, уште подобро ќе изгледам, нема вака, многу полошо изгледам со коса. И тоа е тоа, фала ви многу, лајк, шер, сабскрајб, ти го исполнив ете предизвикот, реално све фер, изгласаа луѓето, чекај да видам до колку стигна. Дали некој пиша не, ме интересира. И 13 волти имаме за не. Еве ќе ме видите на YouTube без брада, во живот нема да ме видите. Ај, чао.